Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани, денеска сме на средби во Тетово со граѓаните на Тетово да поразговараме за состојбите во Република Македонија, да ги чуеме нивните размислувања, нивните проблеми кои за жал се многу во државата. Општа констатација е дека Тетово е град на сиромаштија, Тетово е град на луѓе кои што се иселуваат, претежно млади луѓе, и затоа мора да најдеме сили и начини да се спротивставиме и да се избориме за поинаква Македонија во која што младите луѓе ќе сакаат да ја градат сопствената иднина овде во државата. Затоа разговаравме за многу мерки кои што ќе значат задржување на младите луѓе во Република Македонија, останување овде со нивните семејства и да образованието, стручноста која што ја постигнале во македонските универзитети ја вложат за просперитетот на оваа држава. Исто така граѓаните на Тетово жестоко реагираат на рушење на уставниот поредок во Република Македонија. Мораме овој глас на народот, кој што е упатен пред Уставниот суд или до нарачателите на носењето на одлуката која што се носи за рушење на уставниот поредок, да биде јасно дека граѓаните на Република Македонија, граѓаните на Тетово без разлика на национална и верска припадност застануваат за државата, застануваат зад Република Македонија и застануваат зад Уставот на Република Македонија. Исто така, овде од Тетово порачуваме, Македонија мора да биде едно општество, држава на сите граѓани без разлика на која вера, на која нација припаѓаат. Македонија не смее да дозволи заради политички интереси да се предизвикуваат тензии и меѓуетнички конфликти. Заради тоа што не можеме да дозволиме да заради интерес на одредени политичари или интерес на одредени политики граѓаните на Република Македонија да страдаат и да меѓусебно се конфронтираат. Во тој дух, пораката е многу силна од Тетово. Сите граѓани на Македонија, македонците, албанците, турците, србите, ромите, бошњаците и сите останати сакаат да живеат во слободна, во демократска, во просперитетна Република Македонија, Македонија која што ќе нуди место за секого и Македонија која што ќе дава шанса на секој граѓанин. Во овој контекст, врска со вчерашниот инцидент каде што е натепан Тодор Петров, докаде истрагата и дали би сакале да коментирате партиското соопштение на ВМРО-ДПМН каде што истакна дека наводно и вие како министер сте на некој начин прикриен соучесник затоа што сте ги разрешиле голем број началници, меѓу кои началникот на СВР Скопје. Прво сакам да кажам дека и покрај тоа што се пробува на секој начин да се креираат тензии за да се оправдаат одредени политички игри, вчера во Скопје на поставувањето на камен темелот на крстот немаше конфронтации помеѓу граѓаните на Република Македонија, помеѓу македонците и албанците. Беше изразен протест и потоа имаше церемонија, меѓутоа без никаков проблем. Случката која што е случена после тоа на Скопскиот сајм во кој што е нападнато едно лице, МВР излезе сношти со соопштение. Постапката е во тек, јавниот обвинител е известен, во текот на денешниот ден се работи, за сите понатамошни информации во однос на истрагата ќе бидете благовремено информирани. Инаку, да ви кажам, смешно е. Смешно е навистина и повеќе од жално. Оние кои што ја рушеа Република Македонија, кои што го рушеа системот во Република Македонија, оние кои што дозволија во Министерство за внатрешни работи да имате разни структури поставени на врвни позиции, смешно и жално е да прашуваат за тоа што му се случува на Министерство за внатрешни работи. Така да не би сакал тие тесно партиски водени интереси да ги коментирам, заради тоа што ги проценувам како нешто кое што во секој сегмент сака да се купи политички поен. Најважно од се е Македонија да ја почувства сплотеноста, најважно од се е граѓаните на Република Македонија да бидат на висина на задачата, да останат рамнодушни, да останат смирени, да немаме тензии, заради тоа што
тоа нема да му служи на Република Македонија, туку напротив, се само заради некои теснопартиски интереси. Дали случајот со Тодор Петров е фингиран и дали може би представува еден словиден чин на дестабилизација во металната? Тоа е еден чин кој што го осудувам, заради тоа што никој во Република Македонија нема право да напаѓа никого. И без разлика кој е тој што нападнал или кој е бил нападнат. Секој граѓанин на Република Македонија мора да биде заштитен, заради тоа се води истрагата. Ако некој смета дека преку вакви настани ќе предизвика поголеми тензии, мора да го разочараме сите ние, заради тоа што граѓаните навистина не се подготвени за креирање на тензии, туку напротив се подготвени Македонија да биде стабилна, нормална држава во која што секој граѓанин ќе има подеднакви права и секој граѓанин ќе биде позаштитен од страна на државата. Најважно е дека мора институциите на системот да функционираат и да го заштитат секој еден граѓанин на Република Македонија. Груевски нема мирно да ја напушти власт. Како го толкувате? Не знам ја какви му се проценките на Груевски, меѓутоа очигледно е од ден во ден дека Груевски и неговата политика е минато за оваа држава. Македонија сака напредок, Македонија сака просперитет, враќање на демократијата и на слободата и навистина мислам дека колку побрзо се разбере пораката од граѓаните, толку подобро и за граѓаните, меѓутоа и за таквите политичари кои што мислат дека без нив не може да опстои Република Македонија. Јас и во говорите денеска кажав и сега ќе повторам уште еднаш. Македонија мора да се подготви за фер, слободни, демократски избори. Мора да се исполнат сите услови кои што се потребни и предвидени во договорот од Пржино за стварање на фер и демократски амбиент за изборниот процес и да им оставиме можност граѓаните слободно да одлучуваат на изборите. И затоа, доколку сето ова се исполни, а јас се надам дека тоа ќе се случи, на 5 јуни ќе победи Демократска Македонија.